Сакам само една кратка реплика да му дам на колегата пратеник, што беше пред мене. Батка, цело време те слушам, ай ще тресеш глупости, тресеш. И цело време народот ме избра, нас народот не избра. Кој народ те избрал тебе, бе? Кој народ те избрал, бе? Тебе дома не те знаат, бе. Те ставили на список у партија да бидеш пратеник. Што си ласкаш, бе? И за сите важи 99% овде. И бъдте, значи треба да ве слушам ја оде 2 саата, 5 саата, како дебатирате, како реплицирате и на крај се знае секој како ќе гласа, така? Дадено ви директива, вие сте партиски полтрони, бе. Чекам 5 саата, башка сум член на 5 комисии, дома ги имам запишано. И шо по-прво, кај да стигнам, се клонирам. Сите сте полтрони, сите ви е кажано како да гласате. Једино ја у овој парламент имам своје лично мислење. И сега ќе ви го кажам. Како беше? Треба да го стегнам малку, ќе биде добро, ќе биде окей. Е, ова сакам да им го плеснам батка на сите у фацаве. Али имам проблем. Имам проблем, кога ќе влезам у парламент, се укочувам батка. Сам седам, кјутам и гласам, како буљаш. И сега оде вежбам, кој Чуваров ми е комшија ми отвора кој ќе затворат. Дове не можам, жена ми цело време ме заебава. Баш кај у партија цело време се расправам. Значи цело време, кој ќе им кажам, че моето лично мислење, еднаш ми го праќаат по SMS, еднаш ми го праќаат на Viber, еднаш на Messenger, не можам да го најдам. Искачам несериозен. Ух. Али ќе вежбам се, има да вежбам секој ден. Значи, до наредна седница набијам кураж, мора да набијам. И кој ќе има ти да...